Пациентите и граѓаните може да реагираат во било која ситуација. Што значи тоа? Значи дека треба да поднесе писмена представка до архивата на Државниот санитарен и здравствен инспекторат или пак да ни испрати представка во електронска форма на официјалниот имејл кој што го користиме info@zdravstvo.gov.mk за секој проблем со кој што ќе се соочи во една здравствена установа. Нашата надлежност во најголем дел е во областа на здравството и таму најмногу постапувам. Тоа е едниот начин. Другиот начин исто може да пријави и во самата здравствена установа, па таа да постапи по неговата представка или да не извести доколку не можат да го решат проблемот.